Новата влада сепак има прв вице-премиер. Изет Меджитиот вреди ке седне во фотилјата на Артан Груби, што тој денеска лично го потврди, притоа ветувајки дека нема да игра фудбал во кабинетот, да носи куфери пред јавни институции и да се занимава со бизнисот на лотарија и соравија. Точно е дека ова, како и сите други работи, и ова работа не било останала туи, не било регулирано до крај. Значи, во законот за влада не стои, но во деловникот, значи, има прв вице-премиер. И сега, значи, врз основа на деловникот и врз основа на договорот, значи, за идната влада, јас ќе видам првиот вице-премиер. Со оваа изјава Меджити го демантираше подпредседателот на ВМРО-ДПМН Александр Николовски, кој ќе биде еден заменик председател на владата и министер за транспорт и врски, ако и пред само два дена во интервју за топ тема на Телма изјави дека функцијата прв вице-премиер се укинува. Зошто останува функцијата прв вице-премиер? Не останува. Тоа е, јас и на ваши колеги новинари се овав да објаснам, нема да има таква работа. Ќе избришете од делови? Да. Значи Изет Меджити нема да биде прв вице-премиер. Ќе си биде заменик председател на влада, како што ќе бидам јас. Меджити контра Николовски денес изјави дека договор за прв вице-премиер бил постигнат со лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски. Имаме договор со идниот премиер, со мандатарот, господинот Мицкоски, дека Вленќа раководи дека има прв вице-премиер, како што има и вице-премиер, значи, за добро владење. Од идниот прв вице-премиер и министер за животна средина денеска стигна едно до објаснување на програмата на идната влада, но и изјавата на мандатарот Мицкоски од пред два дена дека балансерот ќе се укинува. Соодветно на скрининг процесот кој што е веќе направен, укинувањето на балансерот е препорака од Европската унија. Вие сакате да одиме во Европската унија или не сакате? И ако тие велат дека треба да се укине, тогаш што ни преостанува тоа? Не ни преостанува ништо друго освен да работиме согласно препораките кои што даѓаат од самата Европска унија. Значи стои дека ќе се укине механизмот за балансер, кој што за волја на висината, значи не беше во својата функција. Така да тука се согласуваме дека како механизам не е доволно и треба да се регулира законски и ќе има и значи не се укинува, туку се ќе се уреди со закон и тоа ќе биде законска обврска, правичната застапеност на сите. Меджити кој денеска својата идна програма како вице-премиер заложен за ресорот животна средина во идната влада јавно е презентираше заедно со другите министри од редовите на Вреди за тоа зошто клучните предизборни барања на коалицијата Вреди ги нема во владината програма како прашањата за албанскиот јазик, за избор на председател во собранието, државните акции. Одговори дека има работи кои не се таксативно наведени во програмата, но оти тие ќе работат на нивно исполнување во идните 4 години. Освен Меджити на јавноста своите програми за работа ги представи останатите четворица министри и вице-премиер од редовите на Вреди, Арбен Таравари како иден министер за здравство, Фатмир Лимај, иден министер за социјална политика, демографија и млади, Орхан Муртезани, иден министер за европски прашања, министер за економија и труд Бесар Дурмиши, Арбен Фетај, иден вице-премиер за добро владење. Иако денешниот настан на презентацијата на идните владени функционери на Вреди и нивните програми се одвиваше и на македонски и на албански јазик, тројца од идните министри одбра да говорат само на албански.